Албанците станаа господари во нивната куќа, господари на сите вредности, се пофали Али Ахмети на прославата на 21-виот роден ден на Дуи, со зелена декорација за пречек, само прогласената зелена партија како никогаш досега, поделена го прослави своето основање, имаше две прослави, едната организирана од Ахмети и Груби во Скопје, другата од Изет Меджити, Муса Джафери и фракционерите во Тетово. Говорејќи пред своето партиско крило, Ахмети се фалеше од која причина започна и што постигнале со воениот конфликт во 2001 година. Ние успеавме заедно да го промениме правниот и политичкиот статус на албанците од надгласани, маргинализирани во господари на нивната куќа, во господари на сите вредности, национални вредности. Војната ја направиме за да бидеме еднакви. Војната ја направиме за да ги направиме големите промени. Спротивно од пораките и критиките кои што ни пристигнуваат од Брисел, Ахмети помалку и нереален оптимист, ќе сме влезеле во Европската Унија најдоцна до 2027 година. Сега јас сум убеден, ако некогаш сме мислеле дека и 10 години не требаат за членство во ЕУ, јас би рекол дека ние за 3 до 4 години ќе бидеме членка на ЕУ. По оптимизмот на Ахмети удри Радмила Шекеринска, неговата гостинка која седеше до него, порача дека сме се лажеле дека внесувањето на Бугарите во Уставот ни е единствената обврска на европскиот пат. Само изјавите, ништо не, да не знам повеќе, само изјавите за она што се случува во судство, јас се плашам дека сами себе си копаме следна дупка. И дека ако молчиме за тие теми, стануваме соучесници. Шекеринска порачи дека треба да се разберат и оние кои се противат на уставните измени, вели тоа не се луѓе кои не ја сакаат Европската Унија, туку дека се луѓе кои стравуваат дека внесувањето на Бугарите во Уставот нема да биде последното условување за Македонија. Најголемиот дел од тој отпор доаѓа од стравот дека ова не е крај. И тој страв не е нереален, ајде да си исто да кажеме отворено, тој страв не е нереален. Ние поминавме во изминативе години. Прво, одлагање на одлуката заради тоа што Холандија не беше спремна да поддржи зелено светло за Албанија, па потоа француското барање да се одложи одлуката заради нова методологија, па бугарско вето. На прославата во Александар Палас во Скопје не беа поканети фракционерите, па тие организираа своја во Тетово. Од таму испратија жестоки критики кон Артан Груби, како што ги нарекоа артанистите, кои сметале дека не е време кога ќе се отвори уставот да се избриша одредбата 20% за албанскиот јазик. Сметаме дека изборите во сите ограноци што сега ќе се одржат не се легитимни и можеме да констатираме дека и другите што се избрани на овој пат еден член, еден глас се нелегитимни, антистатутарни. Инаку вечно владеачката Дуј, која сега ги преживува своите најтешки моменти на поделеност, во своето 21-годишно постоење цели 19 години е во власта, во опозиција беа само од 2006 до 2008, кога иако победија кај албанскиот политички блок, ВМРО-ДПМНЕ тогаш формираше влада со ДПА на Мендух Тачи.